Дојдовме да изразиме поддршка на повредените од тешката сообраќајна несреќа која што се случи вчера. Сите служби државни се ставени во функција од вчера и денеска, постојано во грижа на повредените. Сакам да се заблагодарам на осмица центри каде што сме биле сите денеска тука, на клиничките центри и други јавни институции во Скопје, во Тетово, во Гостивар, но и на полицајците, на пожарникарите и на сите други јавни служби кои што беа да се најдат на луѓето по желбата за спасување на човечки живот и нивно итно помагање. Сакам да искористам приликата да се заблагодарам од името на владата во солидарноста и хуманоста на нашите сограѓани од селото кои што претрчаа во првиот момент и буквално покажаа човечност, големина, дека сѐ уште има луѓе и навистина нивната помош веројатно за голем дел од луѓето било и од пресудно значење. Тоа е сериозна хумана порака до сите граѓани и искрено сме благодарни за овие наши сограѓани, пред сѐ до младите момчиња кои што беа таму веднаш на несреќата и помагаа со сѐ што може. Сакам да ја споделам оваа голема тага која што има целата јавност во Македонија, нашиот фокус е кон повредените, но и кон поддршка на семејствата на загинатите. Владата е подготвена да помогне во сѐ што треба за повредените, секако и за семејствата на загинатите. Навистина огромна трагедија која што обви во тага целата наша земја.